сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Роденденот на тато прасе. Денес е роденденот на тато прасе. Тато прасе мора да оди на работа. Тато, би сакала да не мораше да одиш на работа за твојот роден ден. И јас. Но ќе се вратам најбрзо што можам. Се гледаме подоцна. Се гледаме подоцна. Додека тато прасе е на работа, ние да му го подготвиме роденденското изненадување. Прво, ќе му направиме роденденска торта. Почнуваме со путер и шеќер и брашно, а потоа додаваме едно јајце. И најважно од сѐ, чоколадни парчиња. Мама прасе прави чоколадна торта. Тато прасе многу сака чоколадна торта. Мешаме. Мамо, може ли јас да мешам? Да, Пепа. Пепа сака да мати. И Џорџ сака да се обиде. О, во ред, Џорџ, доволно е. Така, роденденската торта за тато прасе. Ура! Сега, треба само уште да ја испечеме во релната. Мамо, може ли да ја излижам лажицата? Да, можеш да ја излижеш лажицата, а Џорџ може да ја излиже чинијата. На Пепа и Џорџ многу им се допаѓа смесата за чоколадната торта. Сиро тато прасе, тој пропушта сѐ што е забавно. Може да му се јавам на тато на работа и да му кажам среќен роден ден, тата? Тоа е убава идеја, Пепа. Ова е канцеларијата каде што работи тато прасе. Здраво! Господин Зајак на телефон. Може ли да зборувам со тато прасе, ве молам? Те бара некој, тато прасе. Звучи многу важно. Здраво, тато прасе е на телефон. Среќен роден ден, тато! Среќен роден ден! Хо-хо-хо. Ти благодарам, Пепа. Немој да доцниш дома, тато. Чао, чао! Чао! Среќен роден ден, тато прасе! Ви благодарам. И уште една работа да направиме пред тато да се врати дома. Роденденско изненадување. Шш! Џорџ, запомни, тоа е тајна. Пепа и Џорџ имаат кофи со вода. Мама прасе има балони. Се прашувам што ли може да биде роденденското изненадување на тато прасе. Тато е дома! Брзо, назад во куќата! Тато прасе се врати од работа. Среќен роден ден, тато прасе! Ви благодарам на сите. О, колку многу свеќички. Тоа е затоа што си многу, многу стар, тато. Мора да ги дувнеш сите свеќички со едно дување. Хо-хо, ќе се потрудам колку што можам. Ура! А еве ти го и роденденскиот подарок. О, благодарам. Нови чизми. Фантастично. Ајде да ги пробам. Пепа, Џорџ и мама прасе ги носат своите чизми. Тато прасе ги носи своите роденденски чизми. Тато прасе најде мало вирче. Ајде да видиме дали делуваат чизмиве. Вирчето е премногу мало за тато прасе. Ми треба големо вирче. Зошто не ги пробаш тука, тато прасе? О, што е ова? Тоа е твоето посебно роденденско изненадување. Што ли ќе прават? Големо калливо вирче. Хо-хо, фантастично! Хо-хо. Моите роденденски чизми вршат супер работа! Би сакале да ми се придружите во моето калливо вирче? Тато прасе сака да скока во калливи вирчиња. Сите сакаат да скокаат во калливи вирчиња. Ова е мојот најдобар роденден до сега.